Искусниот фудбалер Дарко Стојанов повеќе не е дел од второлигашот Кожув. 36-годишниот штипенец се одлучи да замине од второлигашот од Гевгелија и кариерата да ја продолжи во нова средина. Целта која што беше поставена на Стојанов и на Кожув беше остварена, тоа е опстанокот во Втората македонска фудбалска лига. Кожув до опстанокот стигна преку бараш меч кој што го доби убедливо против Борец, кој што беше шампион во Трета лига Југ, а се одигра на стадионот во Кочани. Целта остварена, а Стојанов ќе има нов предизвик во својата кариера. Инаку, низ својата богата и успешна кариера, Стојанов настапуваше и за Вардар, за Маџари Солидарност, Беласица и Брегалница, каде што остави длабока трага во едно од најпрепознатливите имиња на клубот од Штип. Низ својата кариера исто така беше дел и од Хоризонт Турново, Борец, Ренова, Детон и Плачковица, а имаше и интернационално искуство во Бугарска и Дунев Русе. По завршувањето со настапите во Кожув пред искусниот стопер следува нов предизвик, а тоа е каде ќе ја продолжи својата кариера.